за жал, кај нас трагедијата институционално не ни ја признават. Ние сме убиени и од државата, и од институциите, и од граѓаните. Затоа што граѓаните викат, ние треба да продолжиме со животот, треба да се помирите со тоа, но кај нас болката, родителите што ја имаме, тоа не престанува ни последна година, се повише и повише боли. Споменахте институциите. Как ја оценявате работата на сите институции? Односно државните институции, државата уште не ни е помогнала на нас. До сега се што ни е помогнано е преку супорт и преку Црвен крст. Фактички од донации. Тоа државата уште нема пуштено на нас никакви средства, никаква помош, оставени сме самите на себе. Затоа што јас не знам која е правната работа за тоа, оно, ја како што знам, државата треба прва да застане од кај нас, да ни даде морал за живот како прво и прво, да ни даде психолози, да ни даде финансии, за да извадеме ние оваа тешка ситуација, за да почнеме да живееме како прво ние, како мајка и татко, а како и второ и нашите помали деца, да ги обезбедиме на некој начин, бидејќи у секоја трагедија треба прво државата да застане од кај нас. А ние сме пуштени самите на себе и државата сака оваа трагедија да ја стави под тепих, да не се ни слуша више, да не се ни спомнува.